Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Камино ајка и коши. Его да славит. Бог ест љубов. Језус севгедир се вербени. Не грижи се, добро слушаш. Добре дојде во нашето мини училиште за јазици. Придружи ни се. За 3 минути можеш да ја научиш најважната реченица во светот на други јазици. А која е најважната реченица? Со задоволство ќе ти го кажам одговорот. Бог е љубов, те сака и тебе. Замисли, големиот, семоќен Бог, кој ги создаде небото и земјата, те сака. Можеш да кажеш дека тој го прави тоа затоа што го испрати својот единствен син на земјата, за да може да ја плати казната за твојот грев и да умре наместо тебе. Го направи тоа за да можеш да имаш врска со него и на земјата и на небото. Божјата љубов е толку голема, никогаш не завршува. Затоа можеш да кажеш: Бог е љубов, те сака и тебе. На еден африкански јазик тоа звучи вака: Хатала синта то тото домини, хатала синта тау тен јанг конг. Hatala sinta to toto domini, hatala sinta tau ten yang kong. To toto domini, hatala sinta, hatala sinta tau ten yang kong. Сакаш ли да ја научиш најважната реченица во светот и на германски јазик? Gott ist die Liebe, lässt mich erlösen. Gott ist die Liebe, erliebt aus mich. Gott ist die Liebe, lässt mich erlösen. Gott ist die Liebe, er liebt auch mich. Drum sag ich noch einmal, Gott ist die Liebe, Gott ist die Liebe, er liebt auch mich. Тоа е вистина. Во Библијата пишува: Зашто Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, туку да има вечен живот. Бог те сака толку многу. Тоа е вистина. И затоа можеш да го ставиш твоето име во овој стих, како што направи Томи. Зашто Бог толку го возљуби Томи, што го даде својот единороден син, та ако Томи верува во него, Томи нема да загине, туку ќе има вечен живот. Бог го сака секое дете, независно од тоа каков јазик зборува или каква боја на кожата има. Дали твоите пријатели и соученици веќе го знаат ова? Кажи им и покани ги да учат во училиштето за мини јазици. Сега можеш да ја слушнеш реченицата на турски јазик. Allah sevgidir, kurtaricimdir, Allah sevgidir, sever beni. İsa sevgidir, kurtarıcımdır. İsa sevgidir, sever beni. Sizi tekrar derim, İsa sevgidir, İsa sevgidir, sever beni. Запомни дека Бог е љубов и те сака и тебе. Дали сакаш да знаеш повеќе за Богот на љубовта? Тогаш пиши ми. До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!